Експроприацијата на земјиште би можела да биде најголемиот проблем во гасификацијата на Штип. Во моментов, иако цевковод од Клечов се Штипе на само неколку километри од градот, неговото трасирање кон Штип би можело да ја отвори пандорината кутија со приватното земјиште, за кој искуството од автопатот Миладуневци Штип и експресниот пат Штип Радовиш говори дека неговата експроприација би можела да биде еден долг и макотрапен процес. Со ваков проблем владата веќе се соочува кај цевководите кај Прилепи Тетово. И на тековна основа, односно и на дневна основа при изработката на гасификацијата, клучниот проблем е експроприацијата која што се врши. Конкретно, еве, од кракот кој што поврзува од Неготино до Битола, имаме сериозен проблем. Конкретно во делот пред Прилеп, каде што станува збор за огромен број на експроприацији кои што треба да бидат извршени, истиот случај и према Тетово. Така да, добар дел на тие средства кои што се предвидуваат во делот на гасификација се однесуваат и на делот на експроприација на земјиштето. Инаку во моментов гасоводната мрежа има два пристапи кон Штип. Едниот е на 500 метри од селото Сушево, а оној за индустријската зона е до самата ТИР зона. Општина Штип веќе има формирано јавно предпријатие Енерго Штип, кое би требало да ја спроведе гасификацијата, а владата во буџетот за 2018 година големо внимание посвети токму на капиталните инвестиции во гасификацијата. Делот на капиталните инвестиции, мислам дека во изминатиот период тоа на отворена дебата и министерот за финансии го кажа и премиерот, ќе имаме реално зголемување во делот на капитални инвестиции. Она што нас не засега како ресорно министерство, станува збор за зголемување на средства во делот на гасификацијата, што е исклучително и делот владината програма, меѓутоа исклучително нешто кое што е значајно за граѓаните. Инаку, според владината програма, во првиот мандат на владата треба да бидат изградени околу 20 километри на главни гасоводни линии, а новата локална власт во Штип најави дека ќе ја изгради внатрешната линија од цевководот до градот, која на домакинствата и индустријата ќе им ги намали енергетските трошоци за над 40%.